Во вторник, 9-то издание на Меѓународниот филмски фестивал Кине Нова во Скопје ќе започне со премиера на првиот македонски долгометражен анимиран филм Јон Вардар против галаксијата, режиран од Гоце Цветановски. Филмот истовремено е дел од главната натпреварувачка програма. Небојша Јованович, директор на фестивалот, нагласи дека фокусот и оваа година ќе биде на македонската филмска продукција со цел афирмација и меѓународната промоција на домашните остварувања. Горди сме што годинишното издание на Кине Нова 2024 ќе го отвориме со првиот македонски долгометражен анимиран филм на нашиот талентиран режисер Гоце Цветановски. Овој филм е вистинска анимирана интергалактичка авантура, истовремено алегорија за актуелните случувања во човештвото и неговите ексцентрични методи за решавање на проблемите, изјави Јованович, додавајќи дека публиката ќе биде воодушевена од оваа уникатна црна комедија која ќе остави силен впечаток. Игор Ангелков, селекторот на главната програма, откри дека ова предјубилејно издание носи 6 впечатливи авторски дела од различни кинематографии, што го прави фестивал значаен за филмската сцена во земјата. Покрај филмските проекции, фестивалот ќе понуди и специализирани работилници, вклучувајќи една автентична за развојот на идеи сценарија за кратки филмови инспирирани од реални настани. Работилницата ќе ја води професорката и сценаристот од Атина Ерини Демирцаки, која преку специфичен и јасно дефиниран процес ќе ги води учесниците низ развојот на филмските идеи, изјави Јованович. Фестивалот Кине Нова продолжува да биде значен за филмската едукација и развој во Македонија, збогатувајќи ја културната сцена со различни програмски содржини.